Proklęcana jest Ameryka. Spuścić to. O, to ja to. Znaczy, pełne trzeba na pełne słodzie, ale ty, ja sobie pójdę, to zrobił małą drugą. Chcesz się pójdę. A co pójdę za tym? Ale. Od. Ili dwa te linie. Dobra, ty nie możesz da pijesz tam sztukę. Kako natapa, no odpoznam. I neka igra pelga zubo, neka igra, neka se vrti, tuka mate spod da bi napravi, ne samo taka. Znači ovo je Zvonko Palgaso, da go imam na Golgas od... Od Priljep. Od Priljep. Ova razgizet. Ovo je Cove Svrti se vamo. Ovo je, znači, Zlatevski Slobodan, od Dimčan Tuljevski, broj 100, kaj di pleto. A jas kaj se da, nari. Znači, ti si Udric. Udric. Dobro je. Ajde. Nešto da kažem za Amerika? Kažete nešto, kažete ko znajte. Ajde, dobro. Ги поздравуваме сите македонци во Америка. Седнете и заграбете си и кажувате за Америка, ајде. Америка така ме дојме тобе. Може. Нема на микрофон, има камера на микрофон. Само зборувајте. Само зборувајте. Сега овде кај сме ние седнати и можеме да кажеме едно као драго само за Америка. За Америка. Убо тамо да да помениме. Да помениме. Посебно кажи, посебно. А Америка убо да помениме тамо. Да не гледат цел свет, а убо да си поминеме да видам учето дека знаем дека сме вредни и способни за пеене и со заедно со Палгазов и дека да знаеме да пееме и весело и за сете најубаво ова што кажуваме да се наоѓаме на Маркини Кури во горе во манастирот и не човекот не дојде на Скопје од Америка да не снима и со Вале дојде да сиде и овдека имаме направуваше значи за пеене. А ова пеене, значи, од тие 20 пејачи, може се избире првиот пејач, значи добива награда до 10.000 евро. 10.000 евро. Да. Не така. И сега го поздравувам пријателот и кој што подруго да стави. Да се на песна ова Македонски. Со на ова песна ќе направиме сега и то да биде повесело, играе се. Овде, овде што говорите. Овде, он мај пејте, овде. Ајде, скокај. Ајде. Е тука до пештара. Може отиш да си јанг дана на петово. Еј, батеријата готова. Ајде, пејте полу. Отиш да си јанг дана и онело на шетове, а си ноќа уплакана, а ли се што прошло о тобе? Игра да ни игра, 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 Ирукано, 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 ирук